Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Реков дека прифаќам средба и дојдов на средба со господинот Мицковски, за да најдеме решение поради интересот на граѓаните и државата, и особено ми е драго што тоа се оствари. Разговаравме на тема попис, имунизација на населението, одблокирање на собранието и нормализација на неговото работење, изборниот законик. При тоа постигнавме договор заради имунизацијата на населението, можноста да се прими и втора вакцина од страна на попишувачите, да го одложиме пописот на населението дома, почнувајќи од 5 септември до 30 септември, со што се одлагаат изборите, како што е пропишано, прва половина на октомври, да бидат одложени за втора половина на октомври. Законите, како што се клиничкиот центар, бесправни градби и легализација, продолжувањето на рокот за легализацијата, петиот пакет на мерки со 100 милиони од Европската инвестициона банка за кредитите према малите и средните претпријатија, АВМУ и МРТВ, закони кои што се заглавени повеќе од година и пол во парламентот, Законот за државјанствата, на кој што ќе присуствуваат координаторите на сите пратенички групи, значи покрај Алијанса на Албанците и Алтернатива ќе присуствуваат и ДУИ и БЕСА, но и ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, за да можеме да изнајдеме вакво решение. Секако законот за новиот клинички центар, шесте закони поврзани со пензионирањето со 64 години, законите од екологијата, кои што се заглавени, и сите други закони. Секако и поддршка и понатаму за сите закони кои што се во нашата европска агенда и законите кои што значат помошти на населението и стопанството погодени од пандемијата. Верувам дека во периодот кој што претстои навистина ќе имаме покомфорна атмосфера, секој вршејќи си ја својата улога во општеството, но пред се со одговорност да законодавниот дом биде одблокиран и повеќе да не се случуваат вакви блокади. Се со конечна цел да власта покаже доблест и разбирање за сите оние барања на опозицијата, кои што се разумни и рационални. Еве, денеска покажавме и доблест и разбирање. Ние постоиме заради граѓаните и државата и верувам дека на овој начин подобро ќе им служиме на сите граѓани, на целиот наш народ, но секако и на татковината. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.